Просечната возраст на земјоделците во земјава достигнува околу 55 години, што е сериозен показател за недостигот на млади во овој сектор. Доколку овој тренд продолжи, земјоделството во иднина ќе се соочи со значителен недостаток од работна сила. Проблемот со недоволен млад кадар веќе е видлив и во прехранбената индустрија, каде компаниите сѐ потешко обезбедуваат квалификувани работници. Од страна на државата очекуваме поддршка првенствено во пласирање на добар кадар, кој што подоцна ќе ги носи и поголемата продуктивност на компаниите и секако тоа ќе помогне на компаниите да бидат поуспешни и во извоз и на домашниот пазар. Интересот кај младите останува ограничен, делумно поради перцепцијата дека земјоделството е тешка и неизвесна професија. Токму затоа, секторот има потреба од нова енергија и поголема мотивација, имајќи предвид дека младите се клучни за неговиот развој. Значи, мораме појасно и погласно да дискутираме на оваа тема, затоа што пред сѐ се работи за производство кое што е доста динамично, една динамична област која што бара поддршка од младите. Тоа е од една страна, а од друга страна се разбира, значи, сите оние проблеми што се соочуваме ние во однос на војната на Блискиот Исток, во однос да не навлегуваме, значи, во тие теми, меѓутоа сето тоа се рефлектира и кај нас. Во услови на глобални кризи и раст на цените, потребата од поголемо вклучување на младите во производство на храна станува сѐ поизразена, што дополнително ја нагласува важноста од нивно активно вклучување во аграрот. За Сител, Трајан Ристовски.